Во поглед на несаканите тоа што, нели, многу често ги плашат родителите, значи имаме различни вакцини, имаме несакани реакции, имаме лесни и умерени и тешки несакани реакции. Најчесто се јавуваат лесните несакани реакции, оно што и здравствените работници им го предочуваат на родителите, појава на црвенило, на оток, на можеби локална топлина, на болка на местото на апликација, тие доста често се јавуваат. Да речеме, можеби секое второ дете има таква некоја реакција. Обично се лесни, спонтано поминуваат, се јавуваат во првите 24 до 48 сата. И не бараат некоја, да речам, интервенција од лекар. Се едуцираат родителите како да постапат со овие состојби. Карактеристично да кажеме дека, да речеме, еве, овие 5-6 валентни вакцини, обично првите дози не предизвикуваат несакани реакции. Почесто се јавуваат, да речам, после за време на ревакцините. Втората, третата ревакцина може да даде побурна реакција локална. Умерените реакции, да речам, се температурата. Не е онаа температура очекувана до 38, меѓутоа повисока температура 38,5-39, која што може да ја дадат вакцините. Секој организам различно реагира, нема правило, и затоа ако видите, викаат негде, едно од 10 деца може да качи висока температура. Значи, пак не е тоа честа несакана реакција, меѓутоа е очекувана несакана реакција и повторно, обично, поминува спонтано после 1 до 2 дена. И оние тешки, сериозни несакани реакции, тоа се исклучително редки. Ако видите во самите упатства на вакцините, тоа се јавува 1 на 10.000, 1 на 5.000 дадени вакцини или на 100.000, да речеме, као најтешка реакција е анафилактичниот шок. Постои ризик за анафилактичен шок на било што. Го пишуваат како ризик, меѓутоа исклучително ретко се јавуваат такви состојби. И затоа е препораката после примање на вакцина барем 15 минути да детето и родителот останат во просторијата, во чекалната, затоа што ако се случи тежок анафилактичен шок, тоа ќе се случи во тек на првите неколку минути од примањето на вакцината. Има и други, да речам, ретки во оваа група на тешки ретки, меѓутоа повторно ќе кажам, и тоа се состојби кои што се лекуваат, се третираат и не оставаат последици по здравјето на детето. Да речеме, на примањето на БСЖ-то, може кај, да речеме, едно на 10.000 деца да направи БСЖ-т. Значи, на местото на примање, со оток на ливни јазди, може би со сецернирање на секрет, кој што трае, може би, подолг временски период, со локално создавање на абцес. Меѓутоа, и тоа е состојба која што се третира со лекови и не остава никакви последици по здравјето на детето. Тука можеме да кажеме, да речеме, МРП вакцината, која што исто едно на 10.000 или на 20.000 дадени вакцини, може да направи тромбоцитопенија во рокот меѓу втората и четвртата недела од примање на вакцината. Повторно, не е сериозна состојба, треба да се следи, може да се делува со терапија доколку има потреба, меѓутоа спонтано се повлекува и поминува и овие реакции не се причина да се прекине имунизацијата. Напротив, пак тука треба консултација, да речеме, со специјалист, со имунолог во однос на понатамошното вакцинирање, меѓутоа повторно ќе кажам, и овие реакции сериозни не се причина да се прекине редовната имунизација со таа вакцина.